9 години по затворањето на еден телевизија, во јавноста се слушнаа првите бомби, кои даваат индиции за политичка позадина на затворањето на телевизијата. Пуштени се две бомби, со наслов «Вистината за А1». Во едната, според тврдењето на објавувачот, се слушаат гласовите на пребегањиот осуденик Никола Груевски, Гордана Јанкуловска и тогашниот јавен обвинител Љупчо Шврговски, кој е во канцеларијата на тогашниот премиер. Од разговорот се отвора сомнеж дека целта на случајот Пајажина не била да се наплатат парите кои наводно ги должи А1, туку затворање на тој медиум. Горде, да? Да прашам вака твое мислење со Љупчо Шврговски сум заедно. Добро. Не, што си правиме муабет вака за ова со Пајажина. Зошто не се одеше со собирање на парите од сметка? Да, тоа ги должи. Ало, Горде, здраво. Е, кажи Љупчо. Е, види, знаеш што ми е, мислам сега е веќе касно, али да, мислам да, дека кај направивме една грешка во чекори. Ние мислам дека лошо направивме што ги блокиравме тие пари. Сега мене не ме прашаа за совет. Ние имавме од управа решение со кое што он беше задолжен да ги плати тие пари, 7 милиони колку има таму. Еврали, според управа за јавни приходи. Да. Е, па зашто ние не го активиравме тоа решение во фирма? Фирмата ќе немаше во рокот 45 дена да плати и во сече ќе ја фрлевме. Втората бомба открива разговор меѓу Драган Павловиќ Латас и тогашниот директор на УЈП Горан Трајковски. Се интересира за еден која до крај ќе му е мајката, смртно се интересира ни која ќе ги наплатиме. Мислам дека треба да се има стечен, кој се бајда тој ќе им даје по закон отказ на сите. Да. Ќе започне два пожарни, кара 4 снимателя и тројца во обезбеѓење. И кажа сите други по оваа просторија сте невработени, од собеде да не нема. ТВ24 го побара екс-директорот на УЈП, но тој не одговори на телефонските јавувања и пораки. Никогашниот собственик на А1, Милија Рамковски, за ТВ24 вели дека со бомбите се докажува тоа што и предходно на сите им било јасно, дека Груевски ја затвори телевизијата. Рамковски сега бара повторно судење. Овие бомби го покажа уствари она што цел народ го знаеше, дека Груевски испрете мрежа баш Пајажина за затворањето на А1. Немаше од, ајде речем, во затворот, затворениците, службениците, полицајците, нема некој што не му беше јасно дека сме затворени од Груевски. А целта беше, цел тој театар, целта беше затворање на А1 и од овие разговори баш се гледа тоа негово оркестрирање на целата тој случај. Јас се надевам дека во овие демократски услови после падот на Груевски, бараме само повторно судење, поштено судење, не викам крив невин. Сакаме едно повторно судење каде што ќе може да се види реалната причина за цел тој судски процес. Денеска бевме кај поранешната највлијателна телевизија. Целиот простор е руиниран. Погревот се распаѓа, прозорците искршени, некогашните ТВ студија се целосно уништени. По повеќе од 18 години, првата приватна телевизија на 31. јули 2011 година престана да емитува сигнал. Тогаш со затворањето на А1 телевизија и отворањето на случајот Пајажина, без работа останаа 800 луѓе.